Предлог буџетот за 2017 година стаса пред пратениците во законодавниот дом жестока расправа помеѓу народните избраници на власта и опозицијата. Прав на говорницата излезе министерот за финансии Кирил Миновски, кој потенцираше дека се предвидени 20% повеќе средства за капитални проекти во споредба со годинешниот буџет. Дополнително, во оброзложението првиот финансиер изјави дека и за до година се предвидени изградба на патишта, болници, поддршка за земјоделците, зголемување на плати и пензија, со тоа и зголемување на стандардот на граѓаните. Миновски за до година најави дека во буџетот се предвидени средства за проекти со кои ќе се стимулира приватниот сектор. Со исплатата на ноемвриската пензија ќе се исплати ветеното покачување на пензиите. Повеќе од 300.000 пензионери ќе добијат зголемување од околу 670 денари или во просек покачување од 5%. Зголемувањето ќе биде линеарно кај сите пензионери, а најголемо ќе биде кај оние со пензија помало од 9.000 денари, каде зголемувањето ќе изнесува 8%. Во 2017 година е предвидено во патната инфраструктура да се инвестираат вкупно 20,16 милиарди денари. Најголем дел од овие средства, или 16,56 милиарди денари, ќе се реализираат преку јавното предпријатие за државни патишта. За опозицијската СДСМ предлог буџетот за до година не е развоен, а зададените проекции се неостварливи, изјави Маријанчо Николов. Од кога ќе се донесе буџетот и кога ќе заврши неговата реализација, суровата реалност во Македонија, за жал, останува иста. Сиромашните посиромашни, богатите блиски до власта уште побогати. Господине министер, не се потрудивте да смените ништо во досегашната пракса за образлагање на буџетот. Пратениците од албанскиот опозицијски блок нема да гласаат за овој буџет, бидејќи, како што велат, во него имало минимални средства наменети за населените места со албанско население. Пратениците од власта пак сметаат дека со истите говори опозицијата со години ги манипулира граѓаните, а потврда кој е во право се гледа на последните неколку избори. Овој предлог буџет за 2017 година е едностран и пристрасен и дискриминирачки врз етничка основа во насока на ирационалната и непропорционалната распределба на буџетските средства. Генерално, како да ви кажам, ги пласирате истите тези од 2008 до денес. Ако добро се сеќавате, тогаш се повикувавте повторно на истото, дека е список на желби, нереален буџет, екстремно висок буџет, од каде ви се приходите, ништо немате допринесено. Зборувавте тогаш еден период за инфлација, дека инфлацијата ќе изеде економијата. Еве, санирана е таа состојба. За буџетот во 2017 година предвидени се приходи од 187,6 милиарди денари или 7,6 повеќе од оваа година. Расходите пак се на ниво од 206,22 милиарди денари или за 4,5% повеќе од годинешниот. Буџетот е проектиран за раст на економијата од 3%, а на исто ниво е проектиран и буџетскиот дефицит.